Почитувани гледачи, Собранискиот канал почна со емитување на нови програмски содржини, подготвени во телевизиското студио кое се наоѓа во Законодавниот дом. Со продукцијата на вести и емисии, собраниските активности ги доближивме до граѓаните, со што ќе постигнеме нов стандард во парламентарната транспарентност со вестите кои се емитуваат во текот на работната недела и за време на викенд. Ги информираме граѓаните за секојдневните настани во Законодавниот дом. Целта на емисијата Законодавен брифинг е да ја запознаеме јавноста за предложените и донесени закони. Во емисијата Интервју, освен актуелни и поранешни претседатели на Собранието и пратеници, ќе гостуваат и други носители на јавни функции, одговорни пред Собранието. Со новата програмска шема, граѓаните ќе имаат можност да се запознаат и со најзначајните случувања за државата, пренесени преку Европскиот парламент, Организацијата на Обединетите нации и други меѓународни организации. Како и досега, граѓаните ќе ги гледаат и директните преноси на пленарните седници и снимките од седниците на работните тела. Ќе бидат вклучени и нови емисии. Вашиот пратеник, во која поединечно ќе биде представен секој пратеник. Во емисијата Економски брифинг ќе се дебатира за економските закони. Со емисијата Собраниски истражувања ќе ве запознаеме со компаративните анализи подготвени од Парламентарниот институт, а емисијата Собранието одблизу ќе ја посветиме на прашања за надлежностите на законодавната власт и нејзината поврзаност со другите власти и институции во државата. Бидете и вие дел од новата програмска шема на Собранискиот канал.